ќе си дозволам во границите на времето да прочитам две образложенија како судиите ги образложуваа своите пресуди. Ако има влијание па и на висината на казната парична, а и на висината на досудената штета. Вика, за да се свати тежината на изречените навреди и клевети, треба да се има во вид дека тужителот е јавна личност, познат и признат стопанственик во земјава и во странство, пратеник во сите парламенти од самостојувањето на Република Македонија, познат спортски работник и порано успешен председател на Фудбалскиот сојуз на Македонија, како и добар сопруг, татко и одличен дедо на сите внуци. Еве уште еден навод од една друга пресуда. Вика дека силината и трајањето на душевната болка се поголеми кај министерот наспроти просечниот граѓанин. Се ова зборува дека судиите постапуваат спротивно на Европската конвенција за човекови права и праксата на Европскиот суд за тоа што значи јавна личност и како и докаде може таа да се штити. Тој отпор доаѓа веројатно првенствено од некој притисок. Предпоставувам дека е тоа политички. Не мора тие луѓе да се јавуваат. Целата атмосфера е таква да на некој начин тој притисок постои. Понатаму може да стане збор и зајавување, заради тоа што и самите судии признаваат дека не секогаш слободно судат. И она што е веројатно и најприсутно е непознавање на праксата. Се надевам дека сега ќе има многу поголема можност да се примени Европската конвенција и покрај тоа што и до сега таа беше, да речам, дел од правните средства или извор на право. Меѓутоа, сега со Законот за граѓанска одговорност уште повеќе е тоа потенцирано. Не постои пресуда каде што имаме конкретен цитат или став од пресуда на Европскиот суд за човекови права во Страсбург. И согласно до сегашната регулатива, значи, тие беа врзани при одлучувањето во предвид да земаат ова судска пракса на Европскиот суд за човекови права во Страсбург, меѓутоа тоа за жал не го чинеа. Се надевам. Го предочувале ова на судиите во Рочиште? Апсолутно. Не само на Рочиште, значи, во сите фази на постапката, каде што постоела процесна можност, од судиите било барано да имаат во предвид овај праксата на овој суд за човекови права во Страсбург. Како што кажав, кривичните судови тоа не го чинеа. Се надеваме дека граѓанските судови заради формалната обврска, односно одредбата во новиот закон за граѓанска одговорност, повеќе во предвид ќе ги имаат овие ставови на Европскиот суд за човекови права. Од досегашната пракса, колку новинарите во која мера добиваат фер судење? Еден од стандардите на судот во Страсбург е стандардот на фер судење. За жал, бидејќи, како што кажав, не беше во предвид земана праксата на судот во Страсбург, не можам да кажам дека новинарите добиваа право на фер судење.